Првата е ќе се изгради деловни објекти кај Зелениот пазар, значи покрај улицата ЈНА. Првото, второто е, планираме инвестиции кај сточниот пазар во село Којнаре. Ќе инвестираме голем дел, ќе направиме со бекатонке тие наши места што су, ќе имамо план да се купуе онака дигитална вага, плюс смо, значи, пред крај и да отвараме автомобилски пазар. Значи, во еден од деновите на, може да кажам слободно, в недела да биде и автопазар. Добро. Кажете ми за инвестициите на ЈНА, што ќе се инвестира, какви деловни објекти и по која цена ќе биде да се издаваат на заинтересираните? Они ќе биде в деловни објекти покрај, значи, на наше место, значи на местото на ЈП пазариште, покрај путот на улицата ЈНА ќе има деловни објекти. Колку деловни објекти? Ми смо го планирале тоа на квадратура, значи околу 200 квадрата ќе имамо деловни објекти. Ако ги делиме у дуќани по 20 квадрата, тој може да биде 10 или 15. Све зависи по колку квадратура ќе се направи тие дуќани. Цената на тие дуќани ќе почне од, како ми ќе на управен одбор ќе ни пројде цената и ќе иде на јавно набавање. А кажете ми за инвестициите на сточниот пазар, освен што ќе биде поплочен со бекатон плочки, кога се очекува да започне реализација? Ова ќе се реализира овие првите 6 месеци. Значи, до јуни, јули би требало да биде готово. Дали веќе објавивте тендер? Објавивте тендер? Не, уште. Не, уште чекавме да ни пројде програмата у совет, па после другите работи. А по пијац, кај спортската сала Дивиот пазар? У тек смо, тоа е, тој дел опфаќа, значи, целото диво продавање низ цело Куманово. У контакт смо со сите органи, тоа е проблематика да се реши.